Добро вечер. Годината што полека изминува, на политички план остана речиси без никаков реформски исчекор. Тоа е изненадување затоа што во принцип во 4-годишниот мандат владите со амбиција по важните реформски потези ги прават во првата половина на своето владење, за потоа да имаат мирна фаза на акомодација и подготовка за следниот изборен циклус. Оваа година на некој начин беше репетиција, изборна и веројатно поради тоа и оваа година и настаните и политичките одлуки што да се прави беа во сенка да се набилда резултатот и на локалните избори. Во околности на апсолутна власт и капитализација на гласот, се повеќе личи дека владеачката елита повеќе размислува за гласачите отколку за граѓаните. Што се случи со реформскиот курс? Што се случи со одлуките кои делумно од јунската обврска се префрлија во грејс периодот до декември и дури денеска забележуваме дека првиот закон од судскиот пакет конечно во собрание стигнува на маса. Зошто беше потрошена годината во обиди да се симнат од позициите личностите, а не да се промени добар дел од реформските зафати кои некако би создале нова атмосфера во која може да се направи исчекор. Ова е годината, освен капитализација на изборите, всушност во најважните поенти не се случи ништо. Никој веќе не повторува ниту реченица повеќе од таа чекаме гаранции да го одиме европскиот пат. Во меѓувреме падна владата во Бугарија, па веројатно тоа ќе биде совршено алиби дека сега и нема партнер со кој евентуално би се разговарало за таквите гаранции. Во оваа година стигна и на лошиот европски извештај, кој само на фин скенер ги покажа состојбите во кои влада на почеток на мандатот одлучи да плива во една потполно лимбо ситуација, смирувајќи ги страстите и однесувајќи се во добар дел како се уште да е опозиција, а не власт. Не видовме отворена јавна дебата, за тоа веројатно има вина делумно и опозицијата, која во новонастанати околности сега повеќе гледа на сопствените маки, отколку на важноста на општествениот проект. Како изгледа комуникацијски? Како изгледа наспротиветувањата што треба да се случи во трансформацијата на оваа земја? Вечерва на Вин-Вин со мене разговараат и дебатираат Боријан Ѓузелов, политиколог. Добро вечер. Добро вечер. Мојот колега Джелал Незири во улога на аналитичар вечерва. Добро вечер. И Миле Бошњаковски, комуниколог или стручњак за стратешки комуникации. Не знам колку имаат разбирање 20 гости. Добро вечер. Тоа е можеби единственото поле во кое може да се исчита по нешто што всушност прави оваа влада и што значи се присутноста на премиерот секој ден, упорно, во прво лице, представајќи ги всушност сите министри, сите политики на владата. Ми се чини дека тој аспект е можеби и најзанимливиот во првиот дел од мандатот на постечката влада. Да видиме пауза за реклами, па потоа тргнуваме со емисијата. Ѓузелов, претерувам ли ако речам дека е изненадување на почеток на мандатот да потрошите првата условно цела година од владењето на едно одржување на лимбо, а да успеете во меѓувреме да направите фантастичен резултат на локалните избори во година во која отпочнувате со приказната конечно сме во периметарот на Вашингтон. Доволно долго време скоро ништо од европскиот наратив, дури од подпишаните обврски од планот за раст кој има јасна агенда и повлекување финансиски средства до на крајот на годината да стигнеме во фазата кога се трошат последните денови од така наречениот грејс период за поважниот пакет од реформските закони кои ако не се донесат до сега, всушност ги губат тие пари за кои што добиваат 6-месечен грејс период кои требаше да бидат завршени до јуни. Што е вашето изненадување од тоа како е поставена и како функционира владата на своите
главни, да речеме, политички пилари кои за година дена би требала да ги опишува на некој начин. Ова беа намерите, ова е динамиката, ова е тимот, да речеме дури можеби до реконструкцијата која најавува за следниот април-мај премиерот. Па за мене лично нема некое големо изненадување, тука има некои две димензии во овие изминати 18 на месеци од кога се власт. Првата димензија е таа политичка и меѓупартиска и тука мислам дека успеа да се консолидираат и со големата победа на локалните избори која беше очекувана, но не беше очекувано како помалиот партнер во владата Влен ќе помине на тие избори. Така што сега тука има една консолидација и еден комотен период и мандат, остатокот од мандатот да го истераат релативно извесно и консолидирано. Нема од другата страна некој кој може да ги предизвика. Мислам дека тоа треба да им даде ветер во грб, за да спроведуваат реформи кои прво ги ветиле на избори. Прв дел на одговорот би можело да значи ова е технологијата како сакаат да функционираат. А тоа што мене ме интересира е сега откако така се очисти теренот, втората димензија. Што е поважното прашање за кое добивате на избори? Која мислам дека треба да дадеме многу поголем акцент на тоа е, имајќи предвид во каков бришан простор сега имаат, се намалува просторот за оправдување зошто не се спроведуваат работите од таа раководна димензија, односно како да се менаџираат институциите. Например, во последните години од владењето на СДСМ, заради неизвестноста на политички план и нивниот раководен капацитет беше, речиси, и непостоечки и имаше многу лошо раководење. Сега овие дојдоа на сцена со ветување дека ќе раководат многу подобро, дека ќе имплементираат политики, дека ќе прават реформи, дека ќе прават крупни резови, но тоа засега не го забележуваме и особено тоа е забележително во делот на реформската, планот за раст, односно реформската агенда, каде што обврските кои се преземени од наша страна како држава, тие ќе речат од претходната влада па ставени се нереални рокови, но тие обврски има многу мала реализација, верувам дека ќе дискутираме за тоа малку подоцна. Една корекција. Кога беше битката, колку е добар текстот, мислам дека беше отприлика така по фалбата од Брисел и кога ќе им слушне увце дека некој текст е добар, велат, ние затековме 0 на хартија и создадовме целосен текст. Еве да ги држиме за збор, значи целосно е ваш текстот, следствено целосно се ваши. И роковите, и обврските, и се останато. Кога сме кај хартијата и текстот, дозволете уште нешто да кажам. Мислам дека од раководна перспектива, освен тоа дека нема поместување во смисла на нови предлог закони, а тие обврски се преземени со реформската агенда, она што ќе биде најголем предизвик и тоа што е секогаш предизвик кај нас е потоа тие закони доследно да се имплементираат. И тоа за тоа ќе треба и после таа имплементација тогаш ќе зборуваме дали вродиле со плод и дали има, да кажеме, успешно раководење и менаџирање на постоечката на проблемите, адресирање на проблемите што ги затекле. Така што има еден голем пат пред нив. Джило, скоро сите што ги познавам, а што претенциозно велат дека ја разбираат динамиката на политичката сцена, бе уверени дека е прилично храбро во земањето мандат да ги одберете Влен, на некој начин да ризикувате да го исполните своето главно изборно ветување, дуи нема да биде дел од мојата влада, и после тоа проценките дека тоа ќе биде со одреден рок и дека премиерот на крајот ќе свати дека е невозможно да фасилитира било какви политики под тој притисок на моќната дуи и дека ние во првата варијанта или ќе одиме на споени избори со локалните или веќе следната пролет ќе се случат предвремени парламентарни избори, доаѓаме до ситуација во која можеби
единствениот важен политички капитал за Христијан Мицкоски, на кој може да рече ова е тоа што ви го ветив, и на крајот стигнавме и до некаква легитимација, затоа што резултатот на вреди на овие избори, во кој важна ставка има ВМРО-ДПМН, се можеби најважната стабилизација или фортификација на владата на терен, дека сега го направивме најважниот чекор или недоброто обкружување, после кое ништо не ни дише во врат, особено таа приказна за легитимитетот на ДУИ. Дали и за вас тоа најважното изненадување од оваа година, кој тргна од ризик, а се претвори во капитал? Мислам дека не беше толков ризик како што изгледаше, од причина што ДУИ веќе 22 години беше дел од сите можни влади, освен 2006-2008 година, кога нешто паузираше 18 месеци како опозиција. И додека беше дел од сите тие влади, фактички беа заситени и гласачите и граѓаните етнички албанци од оваа партија, и секогаш бараа начин, од 2011 бараа начин како да речеме да најдат некој друг политички играч кој ќе ги представува истовремено да ги казни за лошите политики и постапки што ги има во текот на ова учество во тие влади. Но ДУИ и Ахмети успеваа некако да ги држат разединети, успеваа некако да превенираат нивно обединување на таа расцепкана опозиција кај албанците, која од 2011 година имаше повеќе гласови заедно во купче во споредба со ДУИ, но заради тоа што беше расцепкана, распарчена и тоа не се одразуваше во конкретни пратенички мандати. Во подобрите некакви времења прости, дури и Ахмети од некаква така височина поза се обидуваше да им објасни на другите политички ентитети дека е нездраво за албанскиот интерес секој од вас што наумил да прави партија и да трча во овој изборен космос, така поделени, без да се групираме во некакви два пола, вие всушност правите во парламентот албанскиот глас да биде представен со помалку пратеници отколку кога би биле два фронта или два поголеми ентитети. И сега прв пат кога имаме таква ситуација на концентрирани два фронта, тие се тие кои се губитниците. Мислам дека самиот Мицковски придонесе за тие мали партии, политички партии кои фактички со неможноста да се обединат во една коалиција, ја држеа ДУИ несвесно на власт и како победничка партија кај албанците. И ова го знаеше Мицковски, знаеше дека етничките албанци веќе кога се заситени од ДУИ ќе гласат и послава партија или коалиција, и коалиција која што нема да ги представува баш со дигнитет, со на тој начин што ДУИ, да речеме, ги представуваше, сепак демонстрираше некоја сила внатре во владата, демонстрираше дека е фактор внатре во тие влади. И знае дека влен нема да биде таква, но сепак гласа за оваа коалиција од причина што бараа промени. Бараа промени во таа политичка сцена кај албанците, во која што немаше 22 години. И затоа Мицковски и придонесуваше кон ова обединување, и мислам се уште е тој главен фактор што ги држи обединети, што еве и после кога беа изборите, после 2-3 месеци, кога требаше, тој глас на локалните избори беше порака од граѓаните, од албанците до нив дека окей, вие сте се уште нови, ви даваме шанса да се обедините во една политичка партија, не во 4-5 колку што се во таа коалиција, но се уште не може да се обединат. Се уште има конфликти внатре во таа коалиција, која за волја на вистината овој пат не се поттикнати од ДУИ, зашто ДУИ сега се занимава самата со себе, но конфликти кои што извираат од нивната политичка незрелост, која што ги држеше долго време необединети, распарчени. И затоа Мицковски знаеше што прави кога се определи за влен,
знаеше што прави кога инвестираше на локалните избори за Влен. И сега, дали тој начин на владење со нив, кога не знам, еве сега се случи со ослободеното место на Меджити, кој што беше министер за екологија и прв заменик премиер. Имаше многу преговарања внатре, многу пазари внатре во Влен, кои што му трошат време на Мицкуски. И ја прави таа коалиција неефективна. Тоа е како некаква логика дека му говорам. крадат некакво време што тој би го трошил за нешто друго. И енергија. Зашто ама ништо од големата приказна не изгледа дека вас ви треба политички ентитет кој што е доволно стегнат, доволно зрел, доволно пораснат да испорача. Кај сите овие за кои што сега зборуваме, нема кој не прошетел во друштвото на ДУИ, кај СДСМ, кај ВМРО, ние нив ги представуваме како алтернатива за албанскиот глас, а тие се преполни со минато на мали ентитети кои служеле секаде до да завршне, можеби најдобра слика за тоа е дека денеска слушате веста дека Невзат Бејта ќе трча за вреди наспроти кандидатот на ДУИ. Тоа е таа алтернатива. Си преживел толку време оваа официјалната голема сега извалка на партија и тоа одеднаш се пресоблекуваш, велиш добро ќе го облечам тој дрес и ќе трчам. Реално, ако ги земеш сите главни политички фигури во Влен, тие се еден вид на деривати или извираат од политичката школа на ДУИ. Исклучок беше Таравари, но тој веќе не е дел од таа коалиција, така што ние фактички имаме нереформирана ДУИ и една партија или еден облик на ДУИ која што се стремеше за реформи и не ги доби тие реформи. ДУИ со човечки лик. Да. Добро. Бошњаковски, да се повтори резултатот на локални избори, како потврда дека ништо можеби не било погрешно или претерано во очекувањата и во пораките кои биле добиени на парламентарните избори, веројатно е задоволство за оваа владина екипа дека е успешна во менаџирањето на перцепциите. Ако би отишле подлабоко од перцепциите, граѓаните има прилично што да се прашаат за овие локални избори, вклучително и тоа дека кандидатите на владеачките не се новата надеж или алтернативата, туку тие веќе имаат 4-годишен мандат во најголемиот дел. А целата слика беше безмалку како слика за промени, велиш, која е ова состојба, за кои промени зборува ВМРО кога во локалната самоуправа беа исто така скоро апсолутна власт и во претходниот мандат. Зошто е толку едноставно, успешно, комуникациски да одите на линија во прво лице, премиерот и всушност само тој во количества кои веќе се неподносливи за уши. Тоа е секој ден како по едно предавање, независно во која општина и пред која зграда или објект е застанат премиерот, но наративот покажува дека тие стабилно со таа репетиција успеваат да ја одржат ситуацијата. Точно, се работи, би рекол, за инерција од 2024 изборниот циклус, без разлика што ова беа локални избори, минативе овие сега. Требаше да се оценува работата на градоначалниците и така натаму, темите не беа воопшто локални и мислам дека првенствено ова предмалку што се дебатираше за постојаноста на Влен, одржливоста на Влен, мислам дека тоа беше најголемиот, да речеме, страф на ВМРО-ДПМН во однос на обстојување на коалицијата. Најголемиот влог мислам дека беше победата на Влен на локалните избори над ДУИ. Бидејќи можеби не ги следиме Джелал соодветно албанските случувања, бидејќи ни недостасува познавањето на албанскиот јазик за детално да ги знаеме работите, но факт е дека ДУИ го градеше тој наратив, нели? Орлите доаѓаат и така натаму. Со победата на локалните избори се очекуваше предвремени и влегување на ДУИ во влада. Амбицијата на ДУИ не им беше победа на локални избори. ДУИ ја имаа политичката амбиција за после тие избори да покажат кои се, што се уште,
локалните избори само требаше да ја засилат старата теза Точно дека така. И да влезат во влада. Меѓутоа и тоа ќе беше многу комплексен момент. Доколку се случиш, затоа велам дека влогот на ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски во победата на локалните избори, тоа беше сосема нормална и очекувана во условно кажано македонскиот блок. Победата на позначајна е во Чаир со Изет Меджити. Сега во однос на ова комуникациите и спораката, ја би рекол тука дека не гледам реформска стратегија, не постои. Во комуникацијата мислам дека тоа е сепак инцидентна ситуација. Секој го бара одговорот од конкретно Христијан Мицковски како премиер. Реално нашите колеги, медиумите, новинарите, сите останати, дали е настан за отварање на Lidl Market или нешто друго, тука има една серија на изјави на сите теми. Зошто? Затоа што тој рейтинг кој што го поседува премиерот, кој што ме интересира каков е во моментов, дали има некоја надолна линија како што збори опозицијата, тоа едноставно мора да го валоризираат комуникацијски. Ние немаме друг министер кој што испорачува. Едно време со трагедијата во Кочани тоа беше Панче Тошковски во првите денови. Според мене комуникацијски тоа го сработи соодветно како што треба. Подоцна нас ретерираше и таа комуникација ја презема повторно премиерот. Ние имаме серија состојби во одредени сектори каде што од премиерот го очекува јавноста одговорот и тоа е така наметнато. Не сум многу убеден дека и на него му се допаѓа баш таа улога. Не знам зошто како го очекува од премиерот. Нас не е секој ден на располагање премиерот на начин на кој што никогаш не е на располагање министерот за правда, министерот за економија, Дурмиши, така се веќе. Значи, едва му го знаете лицето. Формирате нови министерства, министерката за енергетика од неколку исчитани интервјуа, како се ли во некаква поза, тоа е тоа што се договоривме и што имам да кажам толку. Ние реално немаме личност која го обележува својот ресор, го исклучувам. Истото го кажав. Го исклучувам Муцунски, на кој што веројатно му е најтешко оти. Тоа што треба да го продава нема содржина внатре, туку е една ситуација на потполно стоп кадар и тоа отприлика немаме тука што да очекуваме. Дали Боријан, освен помпезност, на почетокот на годината избравме вистинската страна, ние сме дечките на Трамп, никогаш Македонија не била во периметарот на Вашингтон, не се сеќавам веќе какви додавки се дадоа, беше залудно потрошено време кон еден дефокус дека сега ние и Вашингтон не знам какви политики ќе спроведуваме, а дека подоцна се што гледавме од нашата европска комуникација, се повеќе личи на ситуација на веќе игнорирање. Понекогаш мислиме дека Брисел заборавил во редењето да не спомене. Понекогаш не сме задоволни од начинот на кој што не споменува, но очигледно е дека веќе ги нема ниту зборовите, ниту грижата за Македонија на начин на кој што функционира претходно комуникацијски бриселскиот интерес кон македонската приказна. Што е вашиот впечаток? Дали тоа владата го разбира како своја важна победа, дека успеала доволно да го затвори во некаква витрина тоа прашање и да може да продолжи на задоволство на гласачите, а не граѓаните, да ги представува работите што овде ги работи како сосема доволни и неопходни по нивниот рецепт, ние можеме Македонија да ја прописираме и сами. Ајде ќе почнам од тоа затварањето во витрина на прашањето за европска интеграција. Мислам дека за жал и тоа не е секогаш по вина на нашите политичари. Тоа се затвори неколку години пред да дојде владата, но владата ја дозатвори. Па се затвори уште со француското вето година-две после Преспа. Едноставно сите тие големи очекувања кои државата, јавноста, сите ги има за дека освен влез во НАТО ќе имаме и прогрес видлив во отпочнување на преговорите и така натаму. Мислам дека уште тогаш
се подзатвараше вратата, дел ја затваравме ние, дел ја затвара од Брисел. Сега кога дојде оваа гарнитура, дојде на една ситуација каде што за нив е најлесно тоа да го тргнат на страна и да го заменат. Малку ми се чини не сосема на ти со динамиката на настаните кои не се важни, ако ние сакаме да ги гледаме само големите политички одлуки, реферирање. После тој француски предлог и после првата меѓувладина конференција, сега на чуден начин раздвоена, има како две први. Ние воопшто не посветуваме внимание на најважниот процес во кој на скрининг отидоа сите институции важни подоцна за процесот на преговарање. Во искуствена смисла, за секој од тие институции, таа комуникација, тоа реферирање, тоа прегледување на обврските, потенцијалот и позицијата така се поправаат внатрешните процеси. Се можеби најважниот дел за овие кои треба да ги билдаат капацитетите за завршување. Да. И потоа ние некаде како се вели завршуваме, дури кога премиерот вели но по подготвеноста сме подобри од оваа грешка во рангирањето, ние сме подобри од Албанија, од Црна Гора. Тоа е наследство од тие некаквите претходни влади кои работеле на апроксимација на законодавството и ние застануваме сега тука некаде во политичката точка. Владата доби мандат дека може да застане и дека треба да го промовира своето решение како мисли да го заврши да го заврши овој проблем или овој процес. Дали вас ви изгледа дека овие 18 месеци владата навистина ги потроши во потрага по одржливо решение за пробив? Не, мислам дека се чека да се променат некакви околности надвор, дали да се смени во квалификувано мнозинство, но тоа се далекосежни работи кои не можеме да очекуваме дека ќе се случат и не знаеме дали воопшто ќе се случат. Значи се оди на тоа дека треба нешто да се промени или во Унијата, или во Бугарија, или да се репреговара, за да дојдеме до некое решение кое сега во основа билатерален проблем. Ама владата не е институт за европски политики па да ги разгледува можностите. Таа реално знае дека многу од незините обврски перспективи, па дури и цена на реформите зависат од тој процес. На тоа сакам да се осврнам малку повеќе во однос на обврските домашни. Значи, евроинтеграцијата не само сега и порано, делот луѓето, делот политичарите ја гледаат како средство, не само како цел, а средството е дека со европските патокази, со европските политики и сега со планот за раст и со добар буџет за тоа, ние можеме од внатре сами да си ги реформираме институциите и процесите кои се во еден помал или поголем хаос, нефункционалност и така натаму. И сега за мене ќе беше доволен успех на владата доколку имаше подобро вртење кон нас, кон себе и користење на патоказите кои ги има кои се дел од реформската агенда и планот за раст. И сега тоа, бидејќи тоа е малку исполнето, иако гледам и во другите држави нема некоја идеална исполнетост на тоа, Албанија предничи, па тука е некаде Црна Гора, па ние, Косово и Србија се најслаби, немаат ништо спроведено, но тие патокази 81 на број, мислам дека се, тие, ако ние успееме да ги исполниме до 2027 година, како што е планот, ние навистина ќе решиме добар дел од нашите проблеми, ќе ги повлечеме, ќе ги абсорбираме парите кои ќе дојдат како награда за тоа исполнување и во хипотетичка смисла ќе обезбедиме тоа што го вели премиерот и министрите, да се европеизираме самите. Тоа треба да биде приоритет на владата, имајќи предвид дека сега имаат бришан простор, тоа треба да биде приоритет независно од билатералните односи со Софија или односите со сите други европски челници во Брисел. Втори или трет пат сега добија бришан простор, премиерот тоа го толкуваше кога ќе завршат
локалните избори, тргнуваме во робусна акција да се справиме со затечените прашања кои ќе овозможат сериозен реформски исчегор. Сега веројатно сам си определувал таа динамика. Зошто тоа не би почнало да го прави владата откако била формирана, туку и било потребно да ги помени локалните избори, па потоа да најавува некакви робусни акции. Дали ова големо вежбање за пари, без оглед што фон дер Лајен го представи, планот за раст има амбиција да го дуплира вашиот раст на бруто домашниот производ. Безмалку економистите се испонасмеа дека тоа не е така весела математика, има повеќе компоненти што влијаат на таквата можност за одржлив таков раст на бруто домашниот производ, но на некој начин можеме да ја третираме дека планот за раст и реформската агенда, кои имаат награда во пари и поволни кредити, требаше да бидат фината вежбална, особено за овие земји кои нема да чекорат по вистинската патека на преговарањето по кластери. Зошто ни е проблем да ја одиме и таа патека? Обврските од реформската агенда се и во програмата на едногодишната работа на владата. Ако почнеме да проверуваме, гледаме скоро сите датуми дека некаде лизгаат во една, во принцип, прилично организирана влада која функционира доста хиерархиски. Политички да, институционално и системски не. Но тоа не се однесува само на оваа влада и на која кажувам институционално и системски. Ние не можеме да ги реализираме тие работи затоа што нашите институционални слабости кои што се провлекуваат наназад со децении, секој обид нешто да се смени, нешто да биде кон подобро, завршувало како лабораториски неуспех во Македонија. Ја мислам дека тука лежи одговорот. Неможноста да направиме промени или барем некој успешен обид за било какви системски промени. Бев натре и тоа беше секојдневно грчко-римски стил борење со институциите и администрацијата. Вчера го гледам, мислам дека е председателот на Судскиот совет, има проблем, администрацијата најавува штрајк, бараат некои дополнителни средства кои што им следуваат. Човекот укажува на една состојба, вика, ние ги имаме парите. Парите се кај нас, меѓутоа парите се на друга сметка. И ние на сметка која што мораме да направиме префрлање од една на друга. Наши се тие, нивни пари се. Они чекаат одговор од Министерството за финансии. Не знам колку време. И се ова го потребив како пример само. Имам 1 милион примери. Значи не е тука само Министерството за финансии Кочничар. Целиот систем на нас ни е така погрешно направен, погрешно пораснат и уште малку оди погрешно кон пензија, јас би рекол. И едноставно не е возможно тоа да го промениш. Меѓутоа, тоа на страна, политички, мислам, премиерот секогаш јасно, тој не бара изговори кога кажува дека нема теорија да се исполни влегувањето на бугарите во устав. Мислам, тоа така експлицитно го кажува. Ја не очекувам ни милиметар поместување во таа насока. Така што ја не би рекол дека постоеше некоја работа на внатрешниот развој на ЕУ агендата во Македонија при вака јасни, цврсти политички ставови дека тоа нема да се случи додека не добиеме некои гаранции, при тоа знаејќи дека не постојат гаранции. Мислам, не постои, невозможно е да се добие некој тип на гаранција. Можно е некој да се соберат, меѓутоа и тоа е абсурд. Единствено со одложено дејство ако е уставниот закон, ама тоа е многу креативно размислување. Ама не, тоа ние тука си играме, си правиме тоа, играме шах самите со себе, со огледало. Мислам, Бугарија нема да не е Бугарија, Брисел е во прашање, тоа ние немаме проблем со Бугарија. А тоа баш кој што е тој договор е делот преговарачката рамка што е. Дали ако ова е јасно и само ако може да додам да не заборавам. И Ѓузелов спомна, и Бошњаковски спомна дека
навистина е пречка проблемот со Бугарија и ветото од Бугарија е пречка и од психолошки аспект. А кој е вето од Бугарија? Ама не е пречка да ги реформираме институциите. Тоа треба да го направиме без разлика на Бугарија. Ова ми е одлично сега како упадица. Поентата ми беше Значи сега ќе рече дека ветото од Бугарија нема вето од Бугарија. И без блокадата од Бугарија. Наша одлука. Нема блокада од Бугарија. Добро, Наша нема одлука блокада. И без да беше блокадата од Бугарија. Еве пак ќе кажам. Аха, да. И без да беше таа блокада 2020 година, нели кога се испрати тој меморандум и побара тој договор по таа преспанскиот францускиот предлог дојде и без францускиот предлог да пусти како обврска. Владата не е подготвена да го отвори првиот кластер. Го нема проблемот со Бугарија, сепак не е ќе немаше отворање на првиот кластер фундамент, темели, што се отвора прв и се затвора последен. Од причина што ги нема патоказите, двете патокази, патоказ за Акцијскиот план за малцинства. За малцинства, патоказ за реформи во администрацијата и патоказ за реформи во судството и борба против корупцијата. Мислам дека текстовите се комуницираат. Се предуслови за да се отвори тој кластер темели. И ги нема овие исполнети. Значи, ние немаме капацитет сами, еве, да речеме, да ги носиме тие реформи и да ги имплементираме, што е најважно, за на крај, на тој начин, ние да правиме притисок кон Европската Унија. Иако вие не држите, не знам, блокирани заради билатерално прашање, ние еве се движиме напред. Исто така реформската агенда не е исполнета. Првата година мислам дека 56% е имплементирана. Собранието, вие само 40, само прочитајте го извештајот. Што спомнавте преска дека Европската Унија не заборава. Не, мислам дека Европската Унија сега се враќа. Тука се враќа и фокусот ќе го има на регионот, особено кај нас. Тоа особено кај нас е точката за која не се согласуваме, се чини дека не, ама последниот извештај беше најдиректен и Пауза за реклами, па се враќаме. Ѓуцелов, терминот сега има бришан простор. Тоа од прилика во некакви нормални околности би требало да значи имате се, цело е кога има се, имате идеја, во тоа не треба да имаме дилема и сега ајде тргнете во реализација. Кај нас големите мандати, или така наречената апсолутна власт, најчесто били искористени за колонизирање на сите теми, гушење на секаква дебата, дури кога можеби политичкиот противник бил потентен да одржи некаква дебата. Сега дури не сме ни во таа ситуација на некаква противтежа на стравот, едноставно опозицијата е во некакви своји фиоки, сега ќе се занимава со своите прашања и дека оваа тема сега имате бришан простор или имате доволно власт со сите тертепи, може да значи повторно да ги држите работите во стоп кадар и само да ја одржувате нарацијата дека всушност најдобро знаете зошто стоп кадарот е добар за Македонија, инаку секој друго сценарио има ризици кои трајно ќе го оштетат идентитетот на нацијата. Добро, бришан простор, кога велиме бришан простор, велиме ако идејата е да се исполнат преземените обврски со планот за раст и така натаму, кој е патоказ за да се направат работи во интерес на македонскиот граѓанин, македонските институции, за да се поправат некои работи, независно од билатералните и проблемите со преговорите. Во таа насока, прашањето со тоа дали ќе имаме или ќе немаме баланс на моќ, во моментов нели немаме, и колку е тоа ризично, ќе го видиме со тоа дали ќе се одржи ставот на власта дека нема да има предвремени избори на пролет, затоа што ако решат да капитализираат сега на тоа и да добијат уште 2 години мандат, тоа веќе ќе заличи на една претходна власт на ВМРО ДПМН, која не заврши баш славно. Но доколку се оди на тоа да се комплетира мандатот од 4 години,
доколку после оваа реконструкција сега или некоја наредна брза. Да, добро. Доколку после таа реконструкција се искористи тој период на стабилност за менаџирање, значи за раководење со институциите и со процесите. Со политики. Со јавни политики, не политиканство меѓупартиско, нели правење коалиции, именување, нешто што на пример СДСМ мораше да го прави за да одржи моќ. Сега ВМРО ДПМН не мора тоа да го прави. Може конкретно да се фокусира на раководење. И постои таа една во јавниот дискурс се уште присутно едно очекување во јавноста дека за нели хаусмајсторски работи и за раководење со одредени процеси ВМРО ДПМН, тоа е веројатно некоја останато уште од времето на Груевски и неговиот микроменеджмент, дека може повеќе да испорача таа влада отколку влада на СДСМ. Има многу слабости тој аргумент, но ева останува да видиме, да докажат во наредните 2 години дали можат да раководат и да менаџираат со тоа што го презеле како обврска. Немаме време, не спомнавме некои од сигналите кои тргнаа на почетокот, кои требаше да го трошат времето, смените, интерпелациите за членовите на судски совет, измените во законите кои ги тангира регулаторите, добар дел од целата скала за јавни набавки, упатуваа на заклучок дека тоа се потези во кои, иако владата има исклучително големо мнозинство, просто не сака да се акомодира по принципот на изборен плен и да работи со тоа што се институции, туку сака по некаква своја мерка да ги постави луѓето со кои што сака да комуницира. Сега веројатно последната фаза е обвинителот. Немаме многу време. Дали за вас ние влегуваме во година, таа следната, која само ќе биде копија на оваа 25-та, бидејќи тешко кој може да ја загрози владата, освен што сама ќе почне да си го троши наративот? Јас не верувам дека ќе биде копија. Мислам дека ќе има предизвици од почетокот на едната година, предизвици во поглед на притисок од Брисел да се реши проблемот, да се испочитува Преспанскиот договор и да се призвижи земјата напред, од причина што ние за прв пат во историјата на проширување на Европската Унија имаме случај кога Европската Унија е позаинтересирана да ги вклучи земјите аспиранти, отколку земјите аспиранти што се заинтересирани да бидат членки. Зошто го велам ова? Од причина што можеби сте го виделе тој документ 33 страни од што го објави Белата куќа, тоест Трамп, стратегијата за национална безбедност, која што им вели на европејците дека тоа е ваш терен, тоа е ваша одговорност и да ја зачувате безбедноста и да се справите со Русија, но и со Кина и со останатите. И затоа комплетирањето на тој регион, дали ќе биде преку внатрешна реформа на Европската Унија, каде што ќе немаат новите членки право на вето, дали, не знам, одлуките ќе се носат не со унанимитет, туку со мнозинство, квалификувано мнозинство. Значи, тоа е друга работа, но сепак Европа бара начин и брза да се заокружи целиот процес на членство со тоа што прави притисок и кај Вучич, но и кај нас. Тој притисок ќе расте од следната година. И затоа мислам дека следната година ќе произведе предвремени парламентарни избори во април, не реконструкција на владата, предвремени зашто за да се имплементира тој предлог, француски предлог, да се измени уставот, на владата ќе му треба нов целосен мандат. Што на средина на еден мандат тоа нема логика да се. Ова е реплика на пораките на Груевски, ама дајте му уште едни избори за малку поголем мандат за да влезем во решение и на крајот ништо од сето тоа. Во полемиката со владата, опозицијата од пред известно време нема соопштение во кое не се обидува да не подсети на некакво српско сценарио, Вучко Мали, Чаци Ленди, освен можам да речам сега дека
имаат некој чуден советник по ова прашање кој повеќе знае за белградските контексти околу нашите. Мене ми е тешко да ги направам споредбите, а уште помалку да замислам дека Христијан Мицкоски може да стигне до тоа ниво. Не дали е тоа добро или не, меѓутоа во изведувачка смисла тоа што го прави Вучич не е ни малку едноставна и лесна работа и треба малку, како се вели, прилично изминат пат да можете толку концентрирано тоа да го правите. Очекувате ли дека кон тој правец ќе се движи таа појамна страна на презентирање на политиките на владата во следната година? Не. По тој рецепт кој што го објаснува опозицијата, ти си се повеќе Вучко Мали. Не функционира кај нас така. Тоа е дефинитивно, има големи и суштински разлики. Да, можеби има некои, да кажеме, симпатии или така натаму, меѓутоа не гледам дека оваа влада ќе се развива во тој правец, но тоа не значи дека опозицијата исто е на вистинскиот пат. Мислам дека е погрешна стратегијата која што употребуваат комуникацијски. За жал ќе го употребам зборот целосно. И да, синтаксата не е македонска очигледно. Нашиот термин за вечерва истече. Многу да работите не ги очекувавме и оваа година. Тешко ќе не биде да предвидиме за некои работи, оставаме јавна трага. Бевме убедени дека можеби двојни избори ќе случат ова есен, па ништо од тоа, така да оставаме трага како сме ги проценувале ситуациите. Благодарам што не следите вечерва, останете со колегите од Телма телевизија кои ги подготвуваат вестите за 21:30. Пријатно.